Македонскиот револуционер Никола Карев е роден во 1877 година во Крушево во мошно сиромашно семејство. Поради сиромаштијата бил принуден да го прекине школувањето и да се вработи како столарски чирак, а на 16 години заминува за Бугарија каде работи во столарската работилница на Васил Главинов. Потоа се враќа во Македонија каде што се дошколува и станува учител во Битолската гимназија. Во исто време Карев активно се вклучува во македонската револуционерна организација и станува раководител на Крушевскиот револуционерен комитет. Во пресрет на Илинденското востание и покрај тоа што бил против негово кревање, сметајќи дека народот се уште не е доволно подготвен за тоа, по одлуката да се крене во станието, зел активно учество во подготовката и организацијата на востанието. Спротив востанието тој објавува проглас во кој го повикува народот на востание. Браќа, чашата на трпението се прелеа. Пламнаа нашите срца и ние, синовите на страдалниот наш народ, за да ги исполниме светите завети на нашите дедовци и прадедовци. Се организиравме, дадовме заклетва за верност до смрт и останавме да и дадеме мир на нашата маченичка мајка Македонија, чија земја е натопена со солзите, потта и крвта на низините синови и ќерки, и да издвојуваме слобода, леп и човечки правдини. После ослободувањето на Крушево, Карев бил начело на новата востаничка власт, поради што и му се припишува функцијата на прв председател на Македонската република, Крушевската република. Никола Карев загинува две години после Илинденското востание во судир со турска војска на 27 април 1905 година во местноста Свиланово. На 50 годишнината од одбележувањето на Илинденското востание, неговите посмртни останки се префрлени во родното Крушево, а на 11 април 1990 година се сместени да почиваат во споменикот Македониум, со што македонскиот народ достојно се одолжи на својот голем син, учител и заштитник. 27 април, ден на загинувањето на Никола Карев.